Во рамките на соработката која ја имаат воспоставено Универзитетот Гоце Делчев и компанијата Drexel Mayer, се одржа предавање за студентите од Електротехничкиот факултет на тема квалитетно управување и методи за обезбедување на квалитет. Предавањето го одржа професор Јерк Елсенбах, член на бордот на директори во Drexel Mayer. Георги Тренковски, директор на Drexel Mayer во Кавадарци, истакна дека определба на компанијата е својата иднина да ја гради во соработка со студентите. Во дел на напредни технологии, професор Телзеба ќе ви објасни каде све Drexel Mayer активен, но во многу електронички, електрични батерии за автомобили, електрични автомобили, Drexel Mayer е лидер. И ќе ви биде чест професор Телзеба, кој што ке нас член на бордот на директори, тој е највисокото ниво на менеджмент во една мултинационална фирма, и одговорен е за квалитет и корпоративна стратегија. Тој ќе ви објасни главните принципи на кои што се базира фирмата, а јас од моја страна можам само да ја покарам, да дојдете, да ја видите фабриката и уште нешто да ви уверам дека ние ќе имаме голема желба да со вас соработуваме, прво преку стипендии, понатаму да бидете дел од нашата екипа и на крај да бидете дел од менеджментот кој што ќе трансира иднината на Македонија. Македонија пред 5-6 години беше непозната на картата за автомобилска индустрија. Сега, вчера гледавме кои се добавувачите за новата Е-класа, изнадувачки, скоро 10 добавувачи веќе имаат фабрика во Македонија. Значи, Македонија рапидно напредува во оваа индустрија, знаењата се исто така во секој момент све подобри и поголеми. И, како што кажа, тоа ќе биде уште еден квантен скок за технологијата кај нас, да ние учествуваме во развојот на новите технологии. Затоа е тука професор Елзенбах, да ви обясни дека сака со студентите да соработуваат, да уште додека сте на факултет, учествувате во запознавање на овие напредни технологии и понатаму ги развивате заедно со Drexel Mayer. Бите, добро! Професорот Јерк Елсенбах е визитинг професор на Машинскиот и Електротехничкиот факултет и пред студентите се задржа на квалитетот на управување и методите за обезбедување на квалитет и говореше за самата компанија и за можностите за соработка во поглед на напредните технологии. That our major job is to localize globally our core competences and capabilities. And this approach is different in opposite to nearshore and offshore. Nearshore and offshore means you have a headquarter in different region and you are going to use this headquarter structure to schedule or to monitor the different plants and sites across the different countries. From our point of view, this approach is an old school approach. And therefore I think if we want to speed up our business, if we want to grow up, we have to localize our core competence capabilities. What does it mean for the country Macedonia? It means we have to go in Macedonia to figure out what kind of capabilities and core competences we can find out and what kind of capabilities and core competences we have to add to fulfill the requirements not only from Drexel Mayer, to fulfill the requirements from international investors. Yeah? Doing that, I think it's a good thing to collaborate with the universities to figure out in which kind of way we can work on curricula. And the good thing is, and I'm really happy, because it is not sometimes easy to work with professors, because sometimes a professor said, this is my book, this is my stuff, that is my work. And sometimes they are not very open to say that is my curricula, so may please have a look inside and give us some feedback about that. And therefore I'm really too happy that the whole team members here of what I would like to say of this university is interested in this stuff. And again, this is not something what I can expect from other universities too. Because I am traveling around the globe and sometimes, especially in South European countries, the professors are a little bit old. Sorry to say that.